за тежината на мудроста. И го насочив срцето свое да ја познае мудроста, да ги познае безумието и глупоста. Но разбрав дека и тоа е мачно за духот, зашто при големата мудрост голема е и тагата, и кој умножува знаење, умножува и мака. Проповедник, 1-ва глава, 17-ти и 18-ти стих. Мудроста не се стекнува само преку освојување на што е можно повеќе продлабочени знаења или искуства за решавање на проблемите во секојдневието. Таа ја добива својата целовитост само низ долг процес во кој расте и свеста за животот и за светот околу нас. И затоа, колку повеќе осознаваме, толку повеќе ги чувствуваме тежините од неправдите, страдањата и ограничувањата околу нас. Но тоа е неминовната цена што се плаќа за стекнување на животна мудрост и зрелост. Токму тие тежини со леснотија го отвораат срцето за туѓата болка, ги шират видиците на умот за надминување на неправдите и ја облагородуваат душата со сомилост. Затоа, мудриот човек одсекогаш бил светилник за сите околу него. И го насочив срцето свое да ја познае мудроста, да ги познае безумието и глупоста. Но разбрав дека и тоа е мачно за духот, зашто при големата мудрост голема е и тагата, и кој умножува знаење, умножува и мака. Проповедник, 1-ва глава, 17-ти и 18-ти стих.